Io Vanedera, se ušte go istražujeme istočno delna Makedonija, koji zubiluva so prekrasni mesta i pretopli ljudje. Денес се наоѓаме во градот со богата историја. Градот кој со гордост го носи името на еден од најстакните македонски револуционери – Делчево. Одам да се сретнам со господинот Јупчо, кој ќе ми објасни малку повеќе за овој преубав град. Здраво. Здраво. Вие сте господин Јупчо? Да. Поранешен градначалник ми кажа и да, професор. Да, и професор. Миро ми е шо денес вие ќе ми објасните освен се за Делчево. Од срце. Од срце. Епа така и секогаш. Ние све што го правиме со срце. Така и треба. Е, така мене и ми треба. Е драго што имам прилика okay. да поразговараме малку за нашето градче и за нашето видео. Убав град. Поготово со вас. Срека имаме денес, имаме так. Сонце. Сонцето греј во Делчево така, денес. Објасните ми малку повеќе за Делчево, да почнеме убаво денот, да знаеме малку и неколку приказни па, за убав град. Овој убав ден ни ја прикажува историјата на градот Делчево, кој што уште многу одамна. Што од времето на Василије II се викало Василево. Василево, а не се викаше Делчево, се викаше преведено, Василево, на грчки да. Преведено Царево село. Океј, okay. кај царите. 400, во 1347 година okay. Душан, кралот, српскиот крал, за прв пат го споменува Царево село во својата повелба и од тогаш го носи името Царево село, се до доаѓањето на Мехмед II во 17 век, кога овдека се потурчува поголемиот број на христијанското население. Мехмед II да знам, тој што беше во Константинов, во Истанбул, во Сфа, да чува. Он поминува тука и го нарекшува местото Султанија. Но со текот на времето, сепак, со доаѓањето на одеден временски период на поголем број иселеници од делот на регионот на Пијанецот и од Западна Македонија, доаѓањето на христијаните, на нашето население, Делчево, поточно речено, Султанија се нарекува Делчево. Делчево. Дали има нешто со Гоце Делчев? Оти да. Делчево, Делчево за мене... 1950 да. Година, Делчево, поточно речено, Царево село, го добива името Гоце Делчев. Затоа јас знам што... го видов, извините што ме прекинувам, оти кога дојдов, не, поминав таму и видов еден споменик од Гоце Делчев. Сите канали кои се движеле за да Гоце Делчев помине во Кюстендил и во Благоевград, во регионот на Бугарија, за да иде према Софија, се движиле баш во овој регион. Додиме да го видиме споменикот? Да, можеме да така да продолжиме малку приказната таму? Да, можеме. Ајде. Нема проблем. Ке ми биде драго. Thank you.
видавте до Гоце Делчев. Да. Тука е пред нас. Да. Споменикот Гоце Делчев, великанот на великанот. Македонскиот народ. Името Гоце Делчев, Делчево го добива во 1950 година. А тогаш му е прекрстено да града. Делчево го добива, поточно речено Царево село, поминува во Делчево. Делчево. Okay. Благодарики на нашиот великан, бидејќи сите патишта кои го воделе према Бугарија, према бугарската граница, за да помине легално или илегално, тој ги користел овие патишта и се стекавал со луѓето. Оно имало многу јатаци овдека, од целата кои што му помагале. Благодарих и на тој начин, на постојано патување, луѓето, кој знаеле Гоце Делчев, ја знаеле неговата историска задача која што е имал. Задача, да кажеме, да. И по повод тие сите активности, во 1950 година е донесена одлука да се вика Делчево. Тарево село да се вика Делчево. Браво, убаво, убава приказна да кажеме. Значи, ми зборевте за пијаници, малку значи, ми е чудно. Да. Пијаници е да. Регион кој го офаќа... А тоа е регионот, да, да, окей. Регионот од Македонска Каменица, па се негде таму до пред Панчарево селото, кој што се спојува со Малишевскиот регион. Малишевскиот регион го знаеме, малку има прилика додам таму да се сретам со мојот оминен пријател Горан Арачки, он е од Владимирово, затоа овде сме малку надвор, да кажем, од Малишевија. Овде се мој пијан... Пијанец. Ете така. Видите, пијанец, само тој име пијанец, има неколку теории. Една од теориите кои што е, мислам дека е најбитна, е тоа што кога славјаните дошле во 6-тиот и 7-тиот век, од нашата ера, на овие простори, ги сретнале племињата кои пеони. Пеони. И по нивното име пеони го нарекле овој регион пијанец. Има една друга теорија, во овој регион многу се садело слива. Да, и луѓето пиеле. Да, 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 и по повод да, тоа, ја знам пиеле там, многу добра, и пијанец. Да, да, да. И пијанец, добро, окей. И има уште една теорија, така луѓето раскажуваат, во житото растело едно растение, кој постојано после тоа кога се правило леп ги опивало луѓето. Океј. Okay. Тоа растение исто така пијане. Пијане, ги пијануваше луѓето, пијануваше луѓето. Се наречело пијане. Okay. Иако првата теорија е најточна. Да, да, мислам ти пеона, да. Пеоните. По историски начин мислам ти тоа првата теорија е нај вистинска да кажеме. Мораме да кажеме и тоа дека со Кирил и Методи кога поменувале првата школа. Кирил и Методи помина и овде. Па, овдека во овој регион се претпоставува дека е отворена првата школа за опесминување на славјаните. Okay. Првите славјани кои биле опесминети баш во овој регион. Баш во овој регион. И Кирил и Методи ја отвориле оваа бригалничка школа баш во регионот од Делчево до село Разловца. Се претпоставува дека градот Равен се наоѓа помеѓу село Тревотивише и село Разловци. Тоа бил град во кој што престојувале Кирил и Методи и тука ги опесмениле првите славјани. Тоа е една научивте, приказна. Научивте нешто многу добро. Ја мислев само Кирил и Методи окрити се тоа. Епа не, не, и овде, да, да, да. Јанешката школа е прво одека. Значи, сите тези покажуваат дека првите славјани се опесменени во бригалничкиот регион. Супер. Ајде, да продолжиме. А? Одиме понатаму со нови приказни. Нема проблеми. Оѓеме на новиот пазар, овде кај се наши сограѓани кои си го продаваат
својот производ. Еден имам овде сирење, да. Ова е сирење, наше домашно сирење. Овчо, кравио, шо? Кравио сирење, господине. Кравио, да? Добро. Само вам да кажете. Добар ден. Кој регион е ова сирење? Тука е од Пијанечкио крај, од поготово од цело Вирче. Хајде да го пробаме. О, ја зедов многу парчи од овде. Освен сирење, што произведувате друго? Па, масло и сурово млеко. Ново. Значи, и млеко произведува, и масло произведува. Ами тоа е нашо од млеко, па се едно готов производ. Браво. Прво што влегувам, гледам човекот што произведува сирење. Па сирењето е врв за мене. Многу убаво. Ке продолжиме, ке се видиме уште текот на пазарењето, ке видиме што ќе имам. Тука со нас еден човек што се има книга за органска храна, Евегов Иданчо. Каде? Повели? А, таму е господин. Јас сум. Здраво, добар ден. Добар ден. Имате книга за органски производи? За заштита на растенијата со биолошки препарати. Ајде. Е, тоа да го споделите со некои што... Да се учим, па да. Гледаме Европска унија, сите се со вас. Да. И ние сме со вас. Е, ба, ми да ми. Мубавам. Мислам оти господинот ке ни учи све што има во регионот. Без за тоа дојдов нема пазар. Да, професорот е веќе познат по емисиите што ги снима за традициите и за... Одлично, многу ми се допаѓа. Оти господин, он ти ми објасни точно све што има во регионот овде. Затоа дојдов не во Делчево денес. Да. Јас учам, не знам дали ме познавате. Познавам, авантурите на Марцеше на по цела Македонија. И точно супер имаме. Да. Сие сме од Оризари. Да. Од Оризари. Докочани се. Докочани. Добро, супер. Најубав фурис што може да биде во наше село. Сите ми кажуваат тоа. Сега најубав еден најубав е, ама нека кажи муштеријата 40 години од мене купувао рис. Нека кажи дали е добро или не. На вистина самиот човек. Убаво изгледа. Екстра. Нашто производство. Поверете да ни кажете што се произведувате од дека. А тоа ви е млечни производи од кравио млеко. Форма на кравици имаме и производиме бело саламурено сирење, без солно, не саламурено, жежено, тоа е пекчевски специјалитет. Жежено, жежено. Кој крај е тоа? Жежено, пекчево се. Пекчево тоа. И имате кашкава домашно. Ова многу ми се дешо, има бруснница внатре што има? Не, тоа е маслинка. А, маслинка? Со маслинка. Многу ми се допаѓа. Мајчина душица. Јас обожавам ја да пробам. Знаете, јас кога сум во пазарот, ја не знам што каде да одам. На вистина, како да сум, не знам, во едно место каде можам. Ова е све домашно. Не, па тоа треба. Тоа треба. Тоа се убавините од Македонија. Точно така. Друже, тука нема хемија овате. Кравите се контролирано се ранат. Мога да ти покажам на браво. Телефон. Браво, можам да пробам? Може ве, да, па за тоа. Благодарам. Чекай, кашка волчито да пробам. Браво. Ова малку ми е посебен. Душа ми, каде со маслинки, супер ми изгледа. Најде. Вечичка да ти сложи, домашни. Кого? Може? Ракја, од Сабајде, Марко, ми ќе биде тешко. Граножаникот, може, јано за мене. А мене ќе не. Ајде. Ајде, Марко. Ајде, па да не здравиме тогаш. Епа. Малку. Јас се научив од Ракија. А и за тебе? Од Ракија не се пие сам. Не. Ракија се пие со друштво. Е, така. Без друштво, ракијата нема исто вкус. Ајде. Та здрави, и тоа е Македонија, обавезно. Многу го ракија. Ракија, сирење. Што е тоа? Домашно. Вете Крастовички 50. Прекрасен пазар, на вистина. Прекрасен пазар. Ова е домашно. Еве оде кога се домашни производи, чаеви, гледам. Видите, се што има од нашето поднавје. Браво. Липа све е да. Браво. Супер. Ајде да се поздравиме со господијата. Здраво, добар ден, господија. Здраво, добар ден, добри. Супер, одлични господија. Вие се гледате, вие сте од овде, не може да се каже, а? Да се крите. Вие сте од Делчево, не? Да, од Делчево, лично. Шо ни продавате овде? Гледам, имате пуно... Имаме сушени джанчи. Сушени? Сушени джанки. Што се тоа джанки? Джанки, слива, стара слива. А, слива. Стара слива. Сушени джанки. Се јади така? Како е така се јади? Да, може да се вари клинка. Ова е сушена слива на половинка. Имаме сушена. Да. Имаме праска сушена. Царевица варена миена со пепел. Не, се царевица викаме. Да.
Колко е дебела? Варена е ова? Варена, много сварена, измиена со пепел, а да развари секој. И што се пресо тоа, се јади така? Може на место кикиритки така да се јаде кој си има заби, а иначе се вари со шикер. А без заби не се шмука, не? Може, јас сум штрмалјава. Може. Може, добро. Супер. Имаме домашни јајца. Да, да, јајца. Од петелин од кокошка. Од петелин од кокошка. Од кокошка. Добро. Супер. Ореви имате? Ореви имаме. И ова кај вас? Да. Браво. Да, се му е. Имаме пиперна сол, буковица по ваше. Да, да, да. Имаме компот јагода. Това е салата патлиџан. Браво. Имаме расолница имаме. Океј. Оревска ракија имаме. Имаме джанка ракија. Ова се јагоди. Ова е јагодка, домашна јагодка, природна. Со алкохол или без алкохол ова? Не, не, лично компот. Лично компот. Добро. Ова е расолницата, да. Ова е расолница. Ова е, не, ова го знам што е. Ова е малку јако тоа. Тоа е после ракијата, ова треба да, да, да. Добро. Добро. А ова е ракијата. Ова е ракија. Имаме джанкова ракија, имаме сливи лути пиперки. Имаме чаеви. Супер. Джинки имаме, чај имаме. Фала ви многу. Знаеш кој е тој? Ке се вратам, ке се вратам, ке се вратам кај вас после. Ќе пробаме. Марко Брзакуина. Да, не, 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 Брза. Од авантурите на Марко. Поздрав да сте здрави и живи. Па да ми дојдете и дома да ми дојдете на Зелник. Со големо задоволство. Поздрав и на вас да сте здрави и живи. Многу пати сум кажал дека уживам на пазарите. Се чувствувам како во Дизнејланд. Овој пазар, може би, е еден од најдобрите кои досега сум ги посетил. Јасно ми е зашто тука доаѓаат купувачи и од околините градови, па дури и држави. Професоре, мило ми е што ми донесовте овде во оваа кафана. Ми кажавте, оти овде се вистина луѓето што старите, да кажеме, старите, не да старите, возрасни луѓе што се од Делчево, што се што си кажуваат приказни и светоа. Мислам оти господинот еден од овде роден овде, си ја знаете, си го знаете дол Делчево најубаво од сите и ги знаете неколку приказни така што се убаво да се кажат за овој град. Што имате нешто посебно така да ми кажете за Делчево? Па добро. Најпрво добро дојдовте, добро што сте тука. Фала ви. А се наоѓате во стариот, моментално се наоѓате во стариот дел на градот. И таа старата чаршија што се вика. Тука сам јам роден, како и моите колеги сите сме тука родени и обожаваме нарочито можеби не секој ден, али сабота, недела, така да се дружиме уз кафе, винци и тие работи. Делчево е симпатично. Градче, убаво градче, убаво градче, да, да, да се видов, да. И би сакал и да се дори од глаз за нашиот град чуе и на друго место и да го посетуваат. Брже се развива градот тука. Ние сме погранично место, само 10 км да, да, сме да, од Бугарија. Да, да. И доста доаѓаат од Бугарија. Еве на тоа маса, дека е мојата фамилија, тоа се пријатели од Бугарија кои вака си доаѓаат, пазаруваат, се дружиме и тоа баш дава убав шмек. Кога сме кај и тука, овие од што доаѓаат гостите од Бугарија, тие веќе не доаѓаат само за пазарување, него остануваат да за спиење, да, за да, дружење, да, да, праваци, забави, праваци, тие работи. И добро е што ќе има прилика така да кажам. Мило ми е да ми кажете да ја кажам, значи овде луѓето има соживот перфектен и си живеат сега и градо оди напред и добива некои други содржини. Например, имаме ние прекрасен кеј,
Еве црква са Бале Бехменина, црква со внуците. Одат луѓето, има мали хотелчиња, доаѓаат и се дружиме. Мисля, тоа е најнормално. Градо како град си има своја историја, голем. Ама јас сега да слушам една приказна. Професорот ми објаснува све за градот. Имате нешто така посебно, посебна приказна што сакате да ми кажете за градот? За кафанскиот живот. Па види, види, за кафанскиот живот, ова што е од градот што. Од секогаш кафаната било обилено место за собирање. Тоа какви се биле и нашите родители, еве неговиот татко уште жив и ден денес на 98 некоја година по собасно дојде до тука. Не да нема дома кафе, него сака тука да го испие кафе. Исто, исто сме и ние. Значи, баш овде кај што сме ние, имаше порано, имаше ресторани со храна, со тие работи, имаше дружења новогодишни, првомајски, 29 ноември тие работи така. И сите празници да кажем, сите празници да, значи тука беше проблем да се најде место за другарска вечер. Значи, од секогаш има корзо имаше. И корзо, од секогаш имала. А корзо овде е за љубените што. Да, а од секогаш имало потреба да се дружи и да се весели. Младите исто ја имаа таа желба и доаѓа, ја сиан на пример две керки нормално зетови кои живеат во Скопје и еве сега се тука омилено место им е да доаѓа. Малку што се подобри патот со автопатот и претпат и за сега типу се доаѓа и доаѓа порано помалку доаѓаш. А луѓето од Делчеви како се викаат граѓаните од Делчево? Делчевчени. А долината е пијаничка долина, пијаничка, пијаничка. Не пијаме. Нема ти како еден доктор вика вие многу пиете. Не, имаме така ни се вика долината пијаничка долина од и ама сакате да се соберете на маса околу една добра чаша? Што ни желба? Желба ни е децата конечно тука да повеќе да доаѓа, да се кој може да се врати, да се врати, да се добие градот се удобил на што е правотност. Да, имаме ние 60 колку години нашата гимназија, 60 години. Од 61. И са, значи не смееме да дозволиме по никој случај да тоа се затвори и да однема деца. Точно. Имаме две школи. Значи а од згради се не живее. Ние може да направиме супер школа, али ако нема внатре деца, ако нема деца џабе. Значи децата се небитни, комуникации, а другото си го имаме во срце. Другото си го имаме во срце. Тоа е најважно. Ја сакаме го народот, доаѓајте. Снимајте ја тоа. Мислам, во ти све кажавте. Тоа се вика кафански муабет. Да, многу ми беше, чисто, да. Па да, многу ми беше мило за да запознам со овакви луѓе. Супер, мислам, во ти дел од денеска го одиме понатаму. Па да. Дојдете пак и друг пат. Е, вуаля. Сладкарница, така ми кажавте, овде во Делчево, што прат само специјалитети. Так, убавини во тоа. Така ми кажа професорот. Да, овде правиме само домашни торти, имаме домашни пиварки. Браво. Тие се ни специјалитет. Пивар, како ви кажате? Пиварки. Регионот како е пијаница, пиварки. Е, па мислам ти тоа е тоа. Тоа е тоа. Тоа е специјалитет за нашата сладкара. А да ги пробаме тогаш. Може? Може едно пиварка, една пиварка да пие. И ова што е ова? Ова се сок од боровница и другото од лимон. Така лимонада. Супер. Да. Со што препарачувате да се јадат ова? Со едно кафе, со едно сок? Па, со може со едно еспресо и со една лимонада. Лимонада. Да. Една мала лимонада, едно мало парче тоа, мислам ти ќе бидам многу задоволен. Да се проба. Ајде, може ми дајте малку нешто? Да. Иде се да ви кажам дека овдека од памти век постојала сладкарница. Аха, окей. И она го услужувала целиот град.
Браво. Оваа традиција се продолжува со оваа слаткарница. Mm-hmm. Овде кај се се домашни производи. Па го видовме, навистина има да. Преубави корачи. Сега се малку производи, има уште многу повеќе производи. Па не може секогаш да има да, да види полно. Да, отјако е полно, ќе биде како наместено. Так, сега доаѓаме на време, да, навистина, што еден ден е потрошено. Па тоа е тоа. Ама ќе го пробаме. А, ќе ми напеј кафе. Е, да, мислете дека ми дадеше малку боровница. Мисля, да, да, само ти дали. Е, па нема веза. Ќе пиме едно кафенце. Вуала. Супер. Колачињата можете да ги земам, да ги пробам? Да, може. Да? Е, па... Боровница, ако сакате да му дадете малку. Пиварки. Е, пиварки. Професор, е? Да. Пиварки, повелете? Една пиварка. Да. Пак е, ќе пробаме една пиварка. Може боровница. Боровница. Ова е предобо? Сакаш мешено боровница и лимонада? Шо сака? Не пребарам. Малко лимонада сака. Мислам оти ова и ова. А? Да. Оживанцем, навистина, предобо. Ви благодарам. Па мислам оти пробав нещо, што требаше денеса. Одиме на садко, придржуваме. Професоре, сме во многубава црква овде. Едни од црквите, едни од црквите што се во Делчево. Ми кажавте оти има и други цркви. Така, ова е главната, така, мислам, не? Да. Да. Значи, како што реков претходниот пат, уште од времето на Кирил и Методи, првите славјани се по не само што се цивилизирани и описменети, него и христијанството од тука потекнува на некој начин и почнуваат да се градат првите цркви. Ага. Ние имаме цркви овде каде изградени уште многу одамна, 12-ти, 13-ти веки, ден денеска постојат. Okay. А во градот Делчево, некогаш што царево село, после, како што ви реков, Бекмет IV, кога било по целото население, така речено, муслимизирано, се гради црквата и околу црквата, таа црква, има и джамија овде, да. Тоа е во 18. век, се гради таа црква и околу неа сите луѓе кои што биле христијани доаѓаат и се населуваат. И полека, во тој времески период, благодарејќи на светите лица и благодарејќи на периодот во кој што они го проповедат христијанството, многу брзо се населуваат сите наши
sograđani od ovog regiona deka i Delčevo pominuo go jedno hrišćansko mesto. Okay. Su golem broj na hrišćani. Da go slušamo, da go slušamo malo. Ne znam da li već potec, ne znam točno što ste, izvinite. Ja malo mi je teško vo šlinovi, kako se kaže točno vo crkvate. Kažete mi malo poveke za vas. Tak, ja sam Djakon Nikola Majstorski. Djakon Nikola, dobro. Da, ovde veće sam 5 godini. Okay. Možem da vi kažem nakratko za prodavnicata, deka ova prodavnica je napravljena 2019. godina, mm-hmm. Тогаш беше пуштена. Во функција, да, со многу голем материјал. Малата црква во Дрешва града Свети Наум е завршена 2013 година. Се користеше... Многу е млада, да, мислина време. Да, се користеше порано само за венчавки. Од 2019 година наваму интензивно се богослужи во неја секоја недела. Да, нон-стоп има служби, секоја недела. За големите празници одиме во главната црква горе во. На таа што ми покажавте, кај од другата страна, да. Так, да. Океј. Okay. Професоре, имате нешто за довршење за историјата да кажеме овде? Ова здание овде кај што го гледаме. Првите темели се ударени уште 1996 година и полека градоначалниците кои доаѓаат од тој временски период, па вие бевте оден. Давале средства, да. Да. Од 96 година. И се изградува. И јас мислам дека многу брзо веќе ќе се оформи овој храм, кој што е стално посетуван, многу повише граѓаните доаѓаат овдека. И да ви кажам искрено, од срце ми е драго што нашите сограѓани делчевчани нема ден да не дојдат овдека да не го посетат овој храм. А па мислам оти тоа е како се вика куќата на Господ, да, така, отворена така, за сите, така, за сите нормално. Епа, така, нормално. Тоа е тоа. Да. Фала ви многу. Мислам оти. Благодарам на вас. Убава, имаме пак убава приказна, да кажемо, дел од Делчево. Да. Не научивте нешто? Одиме сега да ве присутиме малку во дуќанот, да гледаме малку што имате за продавање фа убавите икони и светоа. Слободно погледнете. Да. Епа, него најдовме Свети Марк. Да. А јас имам еден поклонче за вас. Благодарам ви мисијата. Ми ја мислам оти ја следете. Да, секако. Епа, убав поклонче за вас. Кога ќе готвите, освен да готвите во вашата облика, тоа си следете на престилка. Ви благодарам многу. Може благодарам. Така? Ајде. Секој добро. Сега одиме, мора да одиме. Ајде. Прекрасен град, преубави места, ми покажа професорот. Ми ја нахрани душата. Останува, уште да нахраниме апетитот со некој локален специалитет.
професоре, сме во многубав ресторан овде. Две липи, така се вика. Так. Вие сте газдата и вие сте... Планинар. Планинар. Епа, ми кажавте, ќе имаме убави луѓе околу маса, ќе имаме убав разговор. Значи, гледаме, ти имаме и... Имаме нещо, за да не си тръгнеме гладни. Много сакам да кажам, да. Газда, газда, айди газда. Обяснете, мама, да. Първо да почнеме со храната, нещо, да, нещо, да се повезиме со нещо. За да не бидеме гладни. Добро. Тоа е мал ден дел од асортиманот на нашиот ресторан. Малко, да. Значи да почнеме, таму имаме плескавица, две липи, која спреаме од повеќе мелено мешано месо, со малку стекче, малку чајна, малку кашкавалче, кајмаче, под неа имаме тесто, и на средината малку помфриче. Оригинал? Да. Многу ми се допаѓа. И на мене. На вистина. Да кажам право. И на мене ми се допаѓа. Овде имаме. Овде имаме свинско бифтече. Добро. Со мешани зеленчуци детски. Океј. Што исто така е доста вкусно за јадење. А тука имаме еден наш специјалитет кој викаме бела вешелица две липи, која што ја растргнеме, ја исчукаме добро, ја наполниме. Ова е свинско месо. Да. Да, добро. Од свинско каре е направено. Свинско каре. Од најчисто месо. Од свинчето и е направено, испаковано со малку зеленчуци, оригинал. А овде имаме некоја салатка, која ги приготвиме со сирењето на президент. Браво, фала бе, фала што го потребувате? Па го потребуваме, доста е добро, исто така го потребуваме и за зејтинот на брилијант, затоа што е најдобар. И имаме капрезе, салата, грчка, македонска салата и цезар салата. Па имаме, да не останеме гладни. Да се утепаме од јадење, да кажеме. Да, остане. Имаме вино, имаме све. Имаме вино, имаме ракивче и така. Мислам, професоре, после јадењето една убава приказна, мислам и со планинарот, ама прво и основно, знаете што? Ајде, почуваме со ракичка. Здравиме. Да се здравиме. Здрави. Бјавини Делчево. Епа вара, ете така. На здравје. Ајде, професоре. Објаснет, јас знаете што, во меѓу време ќе пробам храната. Не можам да чекам, обавезно мора да се пробам. Пробајте храната скоро. Сакам да ви кажам дека традицијата на Делчево за убава и гурманска храна е уште од памти век. Да, ми само ти во Македонија сите се специјалисти на тоа, а? Некој град посебно, но овде, гледам. Да, раскажувајќи ја приказната за Делчево во книгата за Делчево и животот на Делчевчиња од 1920 до 1960 година. Okay. Ова ви го поклонувам. Ова ви благодарам за поклончето. Ја многу ми се интересира, да вистина, оти, историјата на Македонија пред 60-та година, многу ми се оти, тој е дел од баба ми и од дедо ми, они живеле на тој години, да кажеме, во Македонија. И се родени. Веќе читам со големо задоволство. Баш во тој временски период и се развива. Да, Делчево, ама... да. Се развива и чаршијата, се развива корзото, се развива овој кафански живот. И да ви кажам искрено, тој временски период, без разлика што било Кралевина Југославија, луѓето си го живееле животот, сакале да уживаат во гурманскиот живот, во боенството, во чаршијата. Тоа посебно станало и понатаму, по ослободувањето во 1944 година. Остана во македонското менталитет. Да. Само една приказна баш за ова што се случувало некогаш. Тука има доста голем број на боеми. На боеми? Кафанджи, да, многу ги сакам тоги руѓе. Кои имале и одели на серенади. Одели на серенади. Беа, да. Една вечер се случило да после кој еден до два часа ја повикале музиката и отишле да свират кај една убава млада девојка на серенада. Они биле малку подпивнати и почнале да... Серенадите се малку да се покажи љубовта, да кажем нам, а, добро, ке тоа тоа. Исто како Франција. Почнале да свират, дошло 5-6 часот, поминува една стара баба покрај нив. Добро. Тара жена, вика, шо правите ви ово дека? Па вика, свири бе, дека ја вика, девојката серенади. Абе, вика, овде ка живе една глува жена, вика, ништо не ме слуша. Сте ја сгрешиле, вика, куќата над пет чекоре од вас е. Епа тоа, ама бабата дојде. Стала една приказна. Тоа ми го раскажа човекот. Дошло. Да, тоа ми го раскажа човекот кој што учествувал во таа серенада. Серенада, да. Кажете ни една приказна за Делчево? За Делчево. А вие што се планинар во меѓу тоа све? Значи, тоа планинарството ми е хоби, на кога сум дипломиран шумарски инженер. Добро, браво. И сум вработен. Меѓутоа ме интересира секоја работа што е на територијата на општина Делчево и пошироко на областта Пијанец. Пошто областта Пијанец зафаќа поширок дел. Многу се кажува Пијанец. Секогаш се смеам, ама убаво има објаснато зашто тој дел се вика така. Се вика Пијанец. Да. Има повеќе
Инаку Делчо, како прв пат се споменува, 1347 година, во грамотата на цар Душан. Да, да, да. Мегу тоа имам читано јас и друга стручна литература, дека Делчо се споменува во 1019 година. А. Да, не само како подраче Јанец, 1019 година. Значи, постепено, со доаѓањето на Отоманската империја, знаете, тоа е на прикрајот на 13 век на прикрајот и поленка-поленка значи почнува да се оформува градското јадро, меѓу тоа на некои временски периоди било и од другата страна поради стариот дел, новиот дел малку заради реката, заради реката, сигурно и други проблеми. Да. Инаку најстар верски објект во градот Делчо е џамијата Султан Мехмед Фатих II. Која датира од 1448 година. Да. Се уште е во добро. Немавте време денеска да поминиме, да, тоа ќе биде за нареден пат. Иначе, кога сме ке Брегалничката мисија, има уште една интересна работа. Тоа е Светите води, што многу малку луѓе ги знаат, а јас ги води, Светите води. Светите води. Ласено, Ласено. Тоа са три свети води, три извори, природна вода. Свети води. Да, свети води. Извините, со вашето диалект да кажам малку и ја посекло. Да. Бе, знаете, от ја зборам француски. Имав неприлика да разговарам. Во Симу Пале Фросе. И затоа малку треба повеќе да ми се објасни за мене, за да го разбирам диалектите во секој регион. Како се вика, делчевски диалект? Пијанички, пијанички диалект. Како? Пијанички. Пијанички диалект. Пак тоа тоа пијан. Много ми се да. Значи, интересно е за светите води. Таму има три свети води, кои, да, свети води, Лаода Сурс Потабла. Лаода Сурс Потабла, да, да, да. И, значи, таму се посветени на три светителки, Света Богородица, Света Недела, Света Петка, и кои извори не пресушуват, значи, перманентно постојат, да. И најинтересната работа е што таму сами има едно објектче кое е изградено на сами темели на испосничката келија на браќата Кирил и Методи. Научната фела, да. Нема време ни да одиме ни таму. Нема, пошто е голем, тоа некаде 14 километри. Да, голем, и се пешачи многу до таму. Да, тоа е. Затоа би не може со возило да си иде. Затоа малку ми беше тешко за мене. Мислам дека мора да оставиме тоа за наредниот пат. Да, обавезно ќе мора да го покажеме тоа. Значи тоа е интересна работа, бидејќи научната фела, научниците тврдат преку 80% дека се наоѓа таму некогашниот Равенград. Равенград, да. Што е тоа Равенград? Тоа е локалитет Равенград, град кој постоел за време на Мораската мисија и каде што браќата Кирил и Методија напишале глаголицата, денешната азбука наша. Да. Тоа е преку 90% а научниците ја кажуваат таа работа. И сега останува значи целосно да биде, да се открие. И за да се потврди тезата дека таму се наоѓа Равенград и дека токму таму браќата Кирил и Методија напишале глаголицата. Бидејќи тоа во нејните пишувања, кажале, кога ја вршале таа моравска мисија и кога ја создавале таа глаголица, дека се наоѓало по горното течение на река Брегалница. Што ми ја покажавте, што покажа... Да, тоа тоа е горното течение на река Брегалница. Почетокот. Да, горното, от самиот почеток, пошто таа извира, да. Извира, така ќе кажам, мора со вашот диалект да ве разбирам малко ти... Добро, може би полесно ки ние на француски да комуницираме. Да, ајде, значи ќе се гледаме само. Ќе имаме проблем, ќе треба да ставаме субтитр и вие и ја ќе имаме проблем. Тогаш ке е па супер мило ми е што за научив светова денес. Имаме многу закажувања. Па сигурен сум ти приказни има полно за Урзловци, интересни работи. Имаме тврдина која е од Тврдина у село Град. Таа та е некаде од први до четврти век. Ого. Да. Времето кога... Времето на римјаните тогаш, да. Неолитот, кога за прв пат е почнало експлоатација на бакар. Окей. На бакар кога е почнало со експлоатација и со обработка. Значи таа таму тврдина од тој временски период. Еден дел е значи, изградена како музејска поставка, меѓу това треба значи, доста целиот терен да биде доистражен и доизграден за да може да биде у автентичната состојба поставени за население. Да, да не го заборави Стамер селото. Да, да, добро, професор. Точно, професор. Имаме една интересна работа која што пред неколку години беше откриена во село Стамер. Тоа е палеонтолошки локалитет, кој што е единствен у Европа. Датира од 8 до 10 милиона години и таму се најдени и до ден денеска, значи е поставено една макета на специфична жирафа, која се вика жирафа Гаревски. Жирафа? Да, жирафа. Да,
Да, точно. Добро, окей. Ја ги знам во зоо жирафи такви, ама тогаш жирафа... Да, бидејќи тогаш копното било споено со Африка. Да, беше на Панжи. Точно, да, точно, порано, да. А, значи, таму се најдени хипариони, тоа е предок на денешниот конј. Тоа се кони со три прста. Да. Таму се најдени носорози, мастодонти, некогашни слонови. Летачи, да. Македонија не уште е доволно истражувана. Доста интересно место, бидејќи може да се снима на лице место. И таму се најдени, има, значи, у самата поставка, има рогови од жирафа, има коски, има заби, има коски од нози и така натаму. Значи, доста интересен локалитет. Ова е, професоре... Ова е доста да големо и на друга страна. Имаме професори кои што тврдат, научно тврдат, дека овој регион е многу богат со рудно богатство. Најмногу големи наслади на јаглен имаме. Наслади на ураниум, на овој цинкова руда, на злато, на бакар. Железна руда. Железна руда. Во исто време се наоѓа еден од поголемите вулкани на Кадијица планината. Што вулканот е? Да. Најголемиот земјотрес. Не, да, да, изгасено се надевам од ти. Ова е доста и тесно подраќе. Најголемиот земјотрес 1902-1903 година се случува баш четврта во Пекчорскиот регион горе. 7,8 степени, значи тоа е еден од најаките, можеби најако во Европа да било. Имаше, да. Знамо ти имаше во Скопје во 63-та година да што беше во Јармај и претходно го имаше тој. Okay. Многу интересно подрачје, тек се истражува, поточно речено оно е истражено, ама не смеат да се вршат други испитувања, затоа што е оставено како резерва во регионот за време на Југославија, например, тоа беше, и истражено е све. Тоа е прилика за пијанецот. Мислам да ти имате многу објаснато за денес. Ке мора, сигурно, и се надам, за наредна сезона, за трета сезона, да вон турите на Марк, да продолжиме муабетот, да се видиме, да разговараме уште заедно. Да знаете, пред тоа све, гледамо ти спремате поклони и све. Ја имам поклони за сите вас. Треба појте сезона, за да покажеме. Јас ке ти дадам, значи, доста интересен материјал. Ја ми давате многу материјал. Почнувајќи од првата книга, која што се нарекува Вкусовите на Македонија, тоа е за секој регион има карактеристични јадења. Ја пак да ви кажам, вкусовите за Македонија ги обожавам. Ја ги знам откако сум роден, откако сум дете, оти баба ми готвеше, а овие навистина сега што ја истражувам целата Македонија, уживам во сите вкусови. И навистина ова е нешто многу интересно, со рецепти, со специјалитети кои може да се направат. Тоа е мапата на областа, значи пијанец. Разни мапи има, разни материјали има, од Брегалничкиот регион има. Имаш дури и студија која има целиња, да, доволно читање. За читање. Фала ви многу. Јас сега од мојата страна, мојата страна не е за читање, мојата страна не повеќе за. Епа, тоа е тоа. Професоре, за вас имам од моите пријатели. Почато со води. Марко Винце. Не посетивте? Марко Винце за нас опра. Па не почнавте уше. Само збориме. Да. Ке имаме вино. Благодарам. За вас. Планинар, мислам ти президент, малку сирење, ќе ви биде убаво. Ќе си шетате по планина, едно паче сирење, па со пријателот, да. Со професорот, да, малку вино. Точно. Епа да, и, епа за газда, со срце од витаминка, со моето срце, со срцето од сите, срцето од витаминка, повелете, едно мало поклонче. Има пуно стари внатре што можете да ги споделите и со персоналот и со све. Браво. Мислам пак за денес направивте прекрасна емисија. Се надевам оти уживавте. Како и секогаш кажуваме, mission completed. Да, mission completed за денес. Следете на социјалните мрежи, Facebook, Instagram, YouTube. Секаде сме за вас, за нас, да уживаме заедно. Се гледаме на редната недела со убави нови авантури. Благодариме што чао. Што нам се. Thank you.